Летово очигледно е дека во ГФК Осогово не седат со скрстени раце, туку силно го брануваат природниот рок, ангажирајќи нови и нови фудбалери. Ваква динамика на купување фудбалери немале ниту богатите и реномирани македонски клубови, бидејќи не се памети, особено во третата па и втората лига, во еден преоден рок да се ангажираат десетина и повеќе фудбалери. На десетина веќе доведени фудбалери ГФК Осогово на два дена пред крајот на природниот рок ангажираше уште една принова во своите редови. Станува збор за 24-годишниот дефанзивец Илија Зеровски, кој пристигна од тимот на Големо Коњари од Прилеп. Овој фудбалер е со богато искуство, бидејќи во својата кариера има настапувано за Победа, 11 октомври, Варош, Млекар, Кадино и Напредок Крушани. Но со Зеровски не се затвора списокот на нови фудбалери кои ќе дојдат на стадионот Никола Мантов. Жолто-сините на последниот ден од природниот рок планираат да ангажираат уште неколку нови фудбалери.